Традиционално и оваа година Општина Куманово и градоначалникот на Советот, градоначалникот и Советот на Општина Куманово го организира традиционалниот меѓународен tamburašки фестивал Куманово 2018 година. Оваа година tamburašкиот фестивал ќе се одржи три дена, 23, 24 и 25. Првата вечер ќе биде посветена на 35 години од естрадната, на нашиот сограѓанин, естраден уметник Нино Величковски, а вторите два вечера, односно во петок и во сабота, ќе бидат посветени на тамбурашкиот оркестар, на тамбурашкиот фестивал. Организацијата на овој фестивал е на Фондацијата за култура и спорт, а под покровителство на Општина Куманово, на градоначалникот и Советот на Општина Куманово. За сите припреми за досегашните активности за фестивалот ќе ве запознае и ќе ве информира директорот на Фондацијата за култура и спорт, господинот Нино Величковски. Благодарам, господин Соки. Сакам да ве поздравам, да ви посакам пријатен ден и една голема благодарност до вас, медиумите, со кои сите овие години соработуваме, сѐ во име на тоа да фестивалот од година во година расте и биде и поквалитетен и во понуда, во делот на уметничките и ансамблите кои ќе гостуваат, и во организационна смисла да биде што подобар. Значи, 14 години го работиме, ова е веќе традиција, фестивал кој си има свое место под сонце во Република Македонија, етаблиран, и народот се изјасни сиве овие години, имаме поддршка, имаме публика и оваа година сме спремни да понудиме една убава програма тамбурашка, која ќе биде во три дена. Значи, да имаме содржини со кои ќе збогатиме уште еден ден како едно музичко доживување. Овој пат, значи, на јубилејот кој ќе биде на 23 август во четврток од 20:30 часот на градскиот плоштад во Куманово, ќе биде мојот јубилеј, значи 35 години моја уметничка дејност, каде што гости ќе бидат Виолета Томовска, Маргица Антевска, Наум Петревски, Октетот Куманово, Градскиот тамбурашки оркестар, Кумановски тамбураши, сега во еден поголем состав, со солисти Сандра Милковска. Имаме гости од Нови Сад, тоа се тамбурашкиот состав Велос и оркестарот Пријатели од Скопје, кои ќе отсвират дел од програмата која ќе биде понудена на 23 во 20:30 часот. Ирена Спировска ќе биде водителка на сите три вечери, а нормално медиумска поддршка ќе имаме од телевизија Алфа, од ТВ Плус, од К3, Кумановски муабети, Куманово Нјуз, Радио Бум и сите оние кои ја љубат убавата тамбурашка музика да бидат дел од ова чествување за првата вечер јубилеј на Нино Величковски, 35 години, во рамки на фестивалот 14-ти меѓународен тамбурашки фестивал 2018, за на другите две вечери, 24 август, во исто време, на исто место на градскиот плоштад, ќе понудиме програма каде што гости ќе се тамбурашкиот оркестар, односно Градскиот тамбурашки оркестар, Кумановски тамбураши и солисти Сандра Милковска, Нино Величковски, тамбурашкиот состав Рубато од Пожега, Република Хрватска, тамбурашкиот градски оркестар Пријавле од Пријавле, Црна Гора, со солисти Нина Стругар, Дејан Шкулетиќ и Мугдин Нухановиќ, и тамбурашкиот состав Велос од Нови Сад, победници на Светскиот тамбурашки фестивал во Нови Сад, ќе го затворат втората тамбурашка фестивалска вечер, за да на 25 август во сабота, третата тамбурашка фестивалска вечер ќе настапат тамбурашкиот оркестар Радовишки тамбураши од Радовиш, ансамбл, втори по ред ќе настапат ансамбл Здравка Ќосиќа од Бања Лука, Република Српска, Босна и Херцеговина, тамбурашкиот оркестар Ужице или Ужичани од Ужице, Република Србија, Градскиот тамбурашки оркестар Петрунчица од Петриња, Хрватска, и Градскиот тамбурашки оркестар Вараждин од Вараждин, Република Хрватска. Со тоа, значи, четири во првата фестивалска вечер, зборам за тамбурашките оркестри, и пет на втората, таму, значи, девет оркестри од пет држави на просторите кај што се свири тамбурашката и се љуби тамбурашката музика, и канам сите сограѓани, сите од Република Македонија, сите оние кои што ја љубат тамбурата, да бидат дел од 14-тиот меѓународен тамбурашки фестивал и нормално и вас, медиумите, без кои ништо не би направиле во сиве овие години, со вашата поддршка и нашите граѓани, сограѓани, да го споделиме ова заедно во овие три фестивалски тамбурашки вечери, сѐ во име на тамбурата и убавата песен.